почитувани гледачи, следува Добриот доктор. Јас сум Александар Динев. Ви благодарам што сте со нас. Денеска ќе зборуваме на теми од областта на стоматологијата. Односно, конкретно, ќе ги офатиме болестите на уста и оралната медицина, односно специјалноста која се занимава и ги третира болестите на уста. Мој гостин и соговорник во студиото е асистент доктор Бојан Поповски од катедрата за болести на уста и пародонтот при стоматолошкиот факултет Скопје при УКИМ. Доктор Бојан, добар ден. Ти благодарам што се дел од денешното издание на емисијата. Добар ден, Александар, ви благодарам што ме поканивте и поздрав до гледачите. Така, вообичаено, како и за сите специјалности, секогаш во емисијата наоѓаме простори за стоматолошки теми, конкретно денеска ќе говориме за болестите на уста. На почеток, што се подразбира под болести на уста и орална медицина? Вака, терминот болести на уста ги опфаќа промените, односно заболувањата кои што ги зафаќаат меките делови во устната празнина. Тоа се јазикот, усните, образите, непцето и слично. Значи, оралната медицина е специјалистичката гранка која што се занимава со дијагноза и третирање на овие заболувања и честопати ја нарекуваат мост кој што ги поврзува стоматологијата и општата медицина. Зошто? Затоа што за еден специјалист по орална медицина да може да постави прецизна дијагноза, потребно е да има големи знаења и од стоматологија и од општа медицина. Во доменот на оралната медицина спаѓаат голем број на заболувања. Најпрво би ги споменал оштетувањата кои што може да бидат термички, хемиски, механички. Потоа тука си алергиските промени. Можеме да ги споменеме и оралните инфекции, кои што од нив попознати за гледачите би биле херпесот и кандидата. И овие заболувања многу често се поврзуваат и со намален општ имун одговор на човековиот... Пат на имунитетот. На човековиот организам, односно пат на имунитетот. Други заболувања кои што спаѓаат во оваа категорија се и оралните потенцијално малигни пореметувања, кои што се навистина сериозна проблематика, кои што се група на заболувања, кои што може, но и не мора да се трансформираат во орален карцином. Секако тука и самиот орален карцином, каде што улогата на специјалистот по орална медицина е да го диагностицира на време, односно во најрана фаза, кога и последиците од неговата терапија и од самата болест би биле најмали. И за крај, да не ги заборавам, автоимуните заболувања, кои што може да дадат промени и по кожата, но и во устната празнина, меѓутоа има и автоимуни заболувања кои што може да ги засекнат и плунковните железди. Широка палета на заболувања и состојби споменавте како завовет. Ме интересира дали граѓаните се запознаени со оваа проблематика, односно дали знаат дека заболувањата на внатрешните органи, првичните манифестации можат да ги дадат токму од устната празнина или треба поголема информираност при секоја промена во устната празнина или нешто што не е вообичаено или секојдневно за нив, да алармираат, односно да побараат стручна помош. Па, според мене, мислам дека граѓаните не се доволно информирани. Општо пациентите секоја промена во устата, односно секоја раничка, нарекуваат афта. Меѓутоа, многу често кога ќе дојде пациент кој што вели дека има афти, не станува збор за афта, туку станува збор за некое заболување кое што може да биде посериозно од во споредба со самите афти, нели? Меѓутоа, од пациентите не се очекува да знаат какво заболување имаат во устата, меѓутоа, еве, мој во денешно гостување би го прогласил за успешно доколку нашите слушатели научат каде треба да се обратат и кого треба да побараат, односно да знаат кога треба да појдат кај својот матичен стоматолог и да побараат упат за кај специјалист по орална медицина. Докторе, еве, ги споменавте афтите. Кои други промени треба да бидат знак граѓаните навреме да реагираат, да побараат соодветна стручна помош, било тоа кај матичниот стоматолог или специјалист по орална медицина? Што треба да им се случува во устната празнина? Каква промена за да веднаш побараат помош? Вака, постојат повеќе причини кои што можат да бидат знак дека нешто се случува во устата и пациентите да побараат помош. Најпрво и најзначајно би ги истакнал промените, односно раничките во уста кои што траат повеќе од 2 до 3 недели и не заздравуваат. Зошто? Затоа што доколку имаме една промена која што трае повеќе од 2 или 3 недели и се уште перзистира, односно трае во устната празнина и не заздравува и по елиминирање на сите фактори
кои би можеле да ја причинат, веќе укажува на нешто сомнително дека може би станува некој за некој дека станува збор за некој процес кој што може да се трансформира во карцином. Не мора да значи, но сепак постои голем ризик. Исто така и некои од оние автоимуни заболувања кои што ги споменавме претходно, може да имаат еден хроничен карактер и да траат подолго време кои што нема да заздрават сами по себе. Дополнително би споменал и болка во предел на устата, во предел на вилиците, за која што нема некоја очигледна причина зошто таа настанува, некогаш таа болка настанува ненадејно, исто и таквата промена би требало да биде евалуирана од страна на специјалист по орална медицина. Друго, постојат така наречени бели и црвени промени во устната празнина, кои што не можат да се отстранат. Во литературата и во практиката многу често ги споменуваме како преканцерозни состојби. Меѓутоа, не би сакал веднаш да ги исплашиме нашите гледачи, затоа што постојат многу голем број на заболувања кои што изгледаат вака бело или црвено и не можат да се отстранат, а немаат толку сериозен карактер. Например, афтите или пак од оштетувањето од страна на протетските помагала, поточно на вилиците, можат да имат и ред други заболувања, можат да имаат таков бел или црвен карактер и пациентот не би требал да биде многу загрижен доколку види такво нешто, но би требал да се исконсултира со специјалист по орална медицина или пак да појде кај својот стоматолог, кој што треба да препознае дали станува збор за здрава лигавица, за варијација на здравата лигавица или пак за некое заболување. Секако оваа специјализација е многу деликатна и само специјалист по орална медицина би можел да ги детектира најситните детали кога станува збор за некое заболување и со тоа да даде прецизна диагноза. И да не ги заборавам само зголемувањата, да речеме некоја маса ако се појави во устната празнина, некоја зголемување или задебелување на ткиото, особено ако се јави ненадејно или пак доколку ненадејно кај пациентот се јави некоја потешкотија при зборување, при голтање, исто така е знак дека пациентот треба да се јави кај специјалист по орална медицина. Тука ќе ги поканеме нашите гледачи, доколку имате прашање почитувани за темата болести на уста и орална медицина и сите оние промени кои може да настанат во устната празнина и може да бидат знак дури и за некое сериозно заболување, може слободно да се јавите на добро познатиот телефон 02-3116-566. Мој денешен гостен и соговорник во Добриот доктор е асистент доктор Бојан Поповски од Катедрата за болести на уста и пародонтот при Стоматолошкиот факултет Скопје. Доктор Бојан, рековте дека после две недели или 14 дена, ако не поминува таа промена, таа афта, како што мислат најчесто граѓаните, или било која друга промена во устната празнина, да се обратат кај стручно лице, стоматолог матичен или специјалист по орална медицина. Меѓутоа, колку време се создаваат тие промени, колку време потребно за да се примети нешто дека во устата не е во ред? Вака, или инкубационен период, како што има за микроорганизмите или за другите болести. Исто би се надобрзал и на оноа предходно што го зборувавме. Голем проблем во оралната медицина е што оние орални потенцијално малигни пореметувања што можат да доведат до карцином и раните фази на оралниот карцином многу често се асимптоматски. Односно, кога веќе ќе се јават некакви симптоми во устата на пациентот, е и доцна. Така што најдобар пристап би бил пациентите кога ќе појдат кај својот матичен стоматолог два пати во текот на годината. На 6 месеци. На 6 месеци да побараат еден рутински протокол, превентивен преглед. Со што, како што напоменав предходно, од општиот стоматолог се очекува да види дали има некакво отстапување. Затоа што и во приватната пракса многу ретко доаѓаат пациентите со орално медицински проблеми. Најфреквентни се секако на клиниката за болести на устата и пародонтот во рамки на Универзитетскиот стоматолошки клинички центар Свети Пантелеймон, каде што најфреквентни се овие пациенти и таму кадарот се занимава
конкретно со оваа проблематика? Проблематика, да. Дори и кај приватните стоматолози без разлика, некогаш и немаат време од пренатрупано со пациенти за да ги откријат овие промени. Така. Да ги слушнеме прашањата од нашите гледачи и ќе поразговараме подосна и за овие две најчести групи на посериозни болести на устата, како што споменавте, оралниот карцином и имунобулозните заболувања, но да дадеме предност на прашањата од нашите гледачи. Почитувани, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме. Имам едно прашање до доктор. Повелете. Зимно време ми оттича немпото. А неизменично ме болат вилиците. Дали од лева страна горната вилица или од десна, носо ме боле, на колкото тај запишу ми очни, што го викат тај извален ушек пред може 15 години. Дали сте исконтактирале стоматолог за овој проблем? Па не сум скоро ишла, по може да има пред 2 месеца ме болеше еден зап и го да го понаправале малку да не ме боле. Ама не сум задоволна, некако не баш тај што ми матичен. Ваши се забите или имате мостови? И за устата и за забите не знам се запри ме боле, вилица ли ме боле, немци ми оттича. А на тоа на гарпана тука притиснам се да ви скарам багли ми од дробовата такво, нели, шлепове. И не знам од шо е, а устата ми се суше, не знам. Само зимно време? И зимно, и преко лето. Мислам, зимно време ме отича немците. И пија тие цитирезино го пија. За летија 2 години. Так, еве ќе ви даде насока како да постапите, бидејќи без преглед и без консултација со лекар, да без да се види што е тоа внатре, што дава причина, еве повелете, докторе. Да, вака, значи, што би требало најпрво да направите, да поедете кај вашиот матичен стоматолог и да побарате или упат... Или неблискиот стоматолог. Или неблискиот стоматолог, да, и да побарате упат за клиниката за болести на устата и пародонтот, затоа што според тоа што кажувате, ви отекува непцето, чувствувате сувост. Најдобро би било да појдете таму каде што има специјалисти кои што може да го видат и пародонтот, односно подпорниот апарат на забот, ткивата околу забот што го држат да биде цврст на неговото место и овие меки ткива за кои што зборуваме денес, и таму ќе ви дадат насоки кој е потеклото на проблемот и како да се справите со истиот. Така, значи, господи, упат од матичниот стоматолог за стоматолошки клинички, конкретно за катедрата или одделот за болести на уста и пародонтот, и ќе се диагностицира доколку има потреба или доколку станува збор за некоја состојба. Да ги слушаме прашањата и од следните гледачи, почитувани во програма, сте, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме. Поздрав до вас и до докторот. Сакам да прашам. Се работи за 40 годишен маж. Често пати му се јавува авка во устата. Има многу болки. Например, не. Човек што е потврт, не сака да оде на лекар. Се лечи со на мед, млечните тие прополис, тие работи. От што може да дојде како те када се упати? Ви благодарам. Интересно прашање, баш токму и ова ни е целта на денешната емисија, за да отворено да проговориме за сите овие промени, како што најчесто граѓаните ги накажуваат авто, меѓутоа може и да не биде авто, доколку толку често. Еве, повелете, докторе. И приеска, нели, како што споменавте и вие, кажавме дека многу често пациентите викаат дека е авто, но кога ќе дојдат, можеме да видиме дека има некакво друго заболување. И сега, независно што, како кажа господјата, дека станува збор за цврст пациент кој што не сака да појде на доктор, токму и тука настануваат проблемите. Многу често, ако чув добро, кажа господјата дека 40 на година, дека консумира мед, меѓутоа и многу често пациентите знаат да направат проблем. Предходно споменавме, нели, хемиски изгореници. Многу често пациентите стават прополис на раничките кои што се наоѓаат во нивната уста. Не треба. Има алкохол во прополисот и може да направи дополнително горење на лигавицата, хемиско оштетување и да се влоши самиот проблем. Колку и да не сака вашиот близок, би ве советувал да побара исто така упат за специјалист на клиниката за болести на устата и пародонтот, на стоматолошки клинички центар. Тоа е во државна болница. Свети Пантелеймон, да, каде што ќе биде спротихирургија. Евалуирана лезијата, односно каде што ќе се види што, за што точно станува збор. Меѓутоа, доколку е излечена промената сега, нареден пат, веднаш кога ќе се јави таа промена, веднаш земете упат и дојдете. А ако перзистира, односно ако трае во устата и не се повлекува, исто земете веднаш упат и дојдете на
на клиниката. Како што рече, да, многу често се појавувале тие така наречени авти, како што ги рекува, тоа може да биде како резултат на пат на имунитет или на нешто друго? Може. Автите, исто така стручни од назив, е рекурентен автозен стоматитис. Што значи тоа? Дека има тие рекурентен карактер, односно дека постојано се јавуваат, ќе се јават, па ќе се повлечат, па повторно ќе се јават и ќе се повлечат. Обично, ако видиме низ литературата, може да се видат многу причини зошто автите настануваат. Најчесто е пад на имунитетот или стрес, меѓутоа се уште точната етиологија... Не се знае етиологијата, се уште непознаници и предмет на истражување и во стоматологијата пред се. Ке вклучим уште неколку гледачи, бидејќи ми јавуваат колегите од режија дека има интерес за денешната тема. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден, ве слушам. За тресуста на Македонија. Евака сега, имам Горна Вилица, а доле имам мост на Забите. Е сега, многу езикот ми фаќа талог. Пијам доста лекарства, без на стоматолог ми дават само капки на статин. Кога ги ставам капките, се губе талогот. После известно време пак се јавува талоко во врста како на мов. И така темна боја има. Што треба да направам и каде да се обратам? А дали имате општи заболувања некои, на пример, хронични заболувања, диабетес, притисок? Диабетес имам, притисок имам. И лекарства земате многу, така? Со срцето 65 години сум. А лекарства, терапија редовно предпоставувам примате и за шекерот? Да, имам редовно лекарства, терапија. Ви благодарам, еве веќе докторот ќе ви даде совет како да постапите, што е причината за тој талог, како што го нарековте, бидејќи станува збор за гледачка со повеќе хронични заболувања, пред се диабетес. Да, вака, значи според тоа што кажа пациентката, тоа што вели пациентката дека е талог, би требало да дојде за да видиме дали е обложен јазик, бела наслага, да, меѓутоа не кажа дали има некакви симптоми, печење, жарење, нешто, затоа што во тој случај би можела да биде и кандидомикотична инфекција. Меѓутоа, според се ова што кажа пациентката, самата природа на шекерната болест, на диабетот, доведува до намалено лачење на плунката. Исто така, пациентката прима и голем број на лекарства, терапија. Така е, знаеме дека кардиоваскуларните заболувања. Да, знаеме дека полимедикацијата исто така го намалува лачењето. Го намалува лачењето на плунка и сето тоа, кога ќе придонесе устната празнина, се создава таков обложен јазик, затоа што тој обложен јазик, тие талози на него, се всушност бактерии, клетки од устата, остатоци од храна и слично, кои поради намаленото лачење на плунката не можат да го, поради намаленото лачење на плунката, не може да се исчисти тој талог. Доколку пациентката сака да се исконсултира, нека земе упад, нека дојде да видиме за што станува збор. А исто така, што може да проба, можете да земете бомбони без шекер или гуми за џвакање без шекер, да пробате да стимулирате плунката и да видите дали само ќе се измие со процесот на самочистење, дали ќе се исчисти. Јазикот, постои можности да се подготви чај од бел слез, кој што исто така дава, како има конзистенција на плунка и може исто така да ја лубрицира устната празнина, да стимулира лачење на плунка и да помогне. И постои и вештачка плунка, која што е малку поскапа, но на некои од пациентите им помага. Зборуваме ако тоа е причината за тој обложен јазик. Но прво да дојде да се исконсултира со специјалисти, да се види која е причината и за каква состојба всушност станува збор, никако да на своја рака да не пробуваат без консултација со специјалистот или матичниот стоматолог. Ке вклучиме уште неколку гледачи, доктор Бојан, и ке продолжиме околу оралните карциноми и останатите промени во устата. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Ало? Ве слушаме, во програма сте, повелете. Ве молам поздрав до докторот и до вас. Поздрав и до вас. Делом на прашањето го одговоривте околу јазикот. Наслагите на јазикот. Така. Да, често и само кај мене често ми се ствара плунка повише него што треба. А имам исто таква терапија и за притисок, за срце, за джигерот, за диабет. За тироидата земам исто лекови, за глаукон имам капки доста. И ве молам, значи јазикот го чистам често со овошје обично, јадејќи овошје, па ме интересира од што ми се ствара исто така бела
наслага. Наслага, да. Еве, ке предходната гледачка не одговори, меѓутоа докторот подпраша дали ве пече, дали топлина чувствувате тој не. Момент? Не, не, не. Во ред, еве, ќе ви даде совет доктор Бојан и вам, исто како и на предходната гледачка, што е причината и каде да се обратите за да се восстанови, за што станува збор конкретно? Повелете, така, значи, според тоа што кажа пациентката на тие лекарства што ги зема одлично, што има доволно количество на плунка, зашто плунката доколку е во мали количини може да компликации повеќе може да направи, да го намали квалитетот на живот на самиот пациент. Е сега вака, според тоа што го кажа пациентката, би требале да видиме што се случува во устата за да знаеме. Она кажа дека јазикот го чисти со овошје, со овошје. Какво овошје, што прави, како прави, дали тие откако ќе протрие со овошјето, дали останува можеби нешто на јазикот, не би знаеле вака, би требало така да дојде, да земе упат, да дојде, да видиме. Но има и специјални што помагала, исто како така, четки така за заби и за јазик. Меѓутоа, вие сте на таму на клиниката и на катедрата да дадете правилни совети на сите овие граѓани кои навистина имаат сомнеш, за да видите што конкретно станува збор. Да, исто и гледачката се надевам дека ќе се обрати кај вас пред се на консултација на стоматолошкиот факултет, конкретно на катедрата на клиниката. Ќе вклучим уште еден гледач, ќе направиме кратка пауза со гледачите и ќе продолжиме со разговорот. Добре. И кон крајот на емисијата ќе вклучиме уште неколку гледачи во зависност од времето. Почитувани во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Ева. Дали сум јас по програма? Вие сте на ред, во програма сте, повелете. А, ја чекам ред, ама не знам дали сум. Да. Добро, имате голем поздрав од мене и до вас, како водите, и до докторот, што ни дава многу добри совети. Така, ви благодарам. И сега јас, да ви кажам, имам 78 години и долг период, искрено да ви кажам, долг период имам сува уста навечер. Не сува уста, сув јазик. Јазик кој што дури и устата ми е сува. Дури не можам да го движам од сувост. И стално ми е водата до мене и стално ќе станам и ќе се наквасам малце. За да може да продолжите со спиењето. Си искучен. Дали сте се уште на линија, господја? Да, се исклуча, меѓутоа доволно кажа за да може да ја прокоментирате состојбата според овие првични информации од толку сува уста, сув јазик пред се. Да, сакав да поставам неколку прашања на господјата, меѓутоа се исклучи вака. Значајно е дали таа сувост, она кажа дека тоа е особено нагласено навечер. Навечер и очекуваме да се намали лачењето на плунка, обично во вечерните часови, па се до наутро се намалува, природно се намалува лачењето на плунка. Е, сега господјата кажа дека чувствува и сувост на јазикот, би требало да видиме она што пие вода цело време и ја чува водата до себе, најверојатно има сувост, меѓутоа да видиме колкав е степенот на таа сувост и дали постои можност да се стимулира лачење на плунка кај таа пациентка. Исто така значајно е дали има и некои други проблеми, например заболувања и терапија. Да, доколку дали прима терапија и дали има сувост во очите. Дали чувствува како песок во очите, има една болест која што се карактеризира, обично се јавува кај жени над 60-та година, се карактеризира со намалено лачење на плунка, со сувост во очите, така што... Да, се надеваме дека конкретно емисијата ќе може да ја воспостави повторно линија и ќе ги поставите сите овие прашања. Доктор Бојан, стигнавме до, би рекол, почестите и посериозни болести на устата, ги споменавте прецеоралниот карцином. Колку е често застапен овој карцином? Вака, оралниот карцином е шести по честота на јавување и е испаѓа во 10-те најчести причини за смрт. Што е дефинитивно лоша статистика, да. Оралниот карцином може да настане сам по себе, тоа го викаме деново, меѓутоа може да настане како резултат на трансформација на оние предходно споменати орални потенцијално малигни пореметување, односно заболување. Сега проблемот е во тоа што го споменавме и предходно, дека овие орални потенцијално малигни пореметувања и раните фази на оралниот карцином
обично се асимптоматски. Така, не дават никакви знаци во како сигнал. Да, и кога ќе се јават веќе доцна, убаво рекосте. Кога ќе се јавате веќе доцна, обично оралниот карцином се диагностицира во подоцнежните фази, во третиот и четвртиот стадиум, каде што терапијата е порадикална и самите последици се многу полоши, затоа што се отстрануваат кива кои што се навистина значени. Например, доколку имаме една промена на јазик, отстранување на дел од јазикот би можел значително да влие и во процесот на чвакање, во процесот на зборување. Квалитетот на живот. Се намалува квалитетот на животот. Е, сега добрата страна, покрај сите овие лоши страни, добрата страна е што устната празнина е навистина достапна и погодна за клинички преглед. Клиничкиот преглед се состои од визуелна инспекција, значи гледаме што се случува во устата и се применува исто така и палпација, односно опипување на ткивата. Тоа е она што е добро. Со голи раце. Да, со ракавици. Со ракавици, да, нормално, така, така, да. Тоа е тоа, значи, многу е погодно за преглед. Прегледот може, еве, испраксиран доктор, што знае што треба да види. И што да бара. И што да бара за 60 на секунди, значи за помалку, за една минута или за помалку од една минута, може да види се во устата и да каже што не е во ред. Сепак, ќе повторам, затоа најиспраксирани се специалистите по орална медицина и сметам дека единствено они би можеле толку брзо и прецизно да ја дадат да го спроведат тој клинички преглед и да дадат прецизна диагноза. Меѓутоа, за жал, иако е толку лесно да се направи овој преглед, голем број од стоматолозите не го спроведуваат. Како што спомнавме и предходно, тоа е поради премногу пациенти, обврски термини, обврски. Разбирливо е, меѓутоа би требало што очекувам да се случи во иднина, тие превентивни прегледи на устната празнина да станат рутински два пати во годината, односно на 6 месеци, да се погледне целата устна празнина и некаде да се евидентира како таа изгледа, да се запише, за да може на следната посета на пациентот да се види што отстапува, дали има некакви промени, дали е тоа физиолошка варијација, нешто што е нормално, меѓутоа изгледа поразлично, да имаме една документација и да можеме да го следиме пациентот. Така, но затоа сте тука вие од стоматолошкиот факултет и од катедрата, така да токму вие и вашите колеги се едуцирате, учите, вие сте помлад, меѓутоа имате многу поискусни колеги и професори токму од оваа област. Рековте дека е асимптоматски оралниот карцином, не дава видливи знаци кои ќе се јави веќе доста, меѓутоа предпоставувам има ризик фактори причини кои доведуваат до ранен карцином. Вака, асимптоматски, само да се надоврзам, асимптоматски е во раните фази. Така. Во раните фази. Меѓутоа, има исклучоци кога може да покаже одредена симптоматологија. И кажавме предходно, кога веќе ќе се појават некакви симптоми, некои, тоа во устата се гледа. Хемиски промени, како што рековте, нешто друго. Ако има промена во устната празнина, тоа многу лесно може да се види, особено ако станува збор за карцином. Навистина се гледа отстапувањето помеѓу здравото ткиво и она што е болно. Симптомите ги кажавме преска, јас би ги повторил уште еднаш. Боите кои се карактеристични. Да, бели, црвени, бело-црвени промени. Промени кои што перзистираат две недели по странување на сите фактори. Потешкоти кои што наједнаш се јавуваат во зборувањето, во голтањето. Ако имате движењето на самата вилица. Движењето на вилицата, ако имате протеза, наједнаш ако таа протеза не можете да ја упасувате во вашата уста, ако имате некоја нова маса, сето тоа се знаци, меѓутоа кажавме дека би било доцна ако се чека нешто такво да се случи, би требало порано да се појде на стоматолог и да се види, односно, рутински преглед. Е, сега, во однос на ризик факторите, постојат повеќе ризик фактори за настанување на оралниот карцином. Општо земено, статистички, тој најчесто се јавува, почесто се јавува кај мажи, со некоја просечна возраст од 60 на години. Цигарите и алкохолот секако се најзначајниот ризик фактор, засебно цигари и засебно алкохол се доволно штетни, меѓутоа доколку еден пациент консумира и цигари и алкохол, ти имаат еден страшен синергистички ефект кој што може уште побрзо да направи изостанатите заболувања. Проблем и за останатите заболувања, меѓутоа и за оралниот карцином. Други ризик фактори, HPV инфекциите, би го споменал и сонцето, кое што е значајно за карциномот на усните, затоа што Македонија става... Но и на кожата. И на кожата, да, да. На усните и на кожата, затоа што смедно поднебие, каде што населението се занимава нели со земјоделие, со градежништво, а луѓето се постојано експонирани на сонце, сонцето е премногу штетно и прави оштетување и би требало
пациентите да, да се заштитат. А како заштитат? Да ја заштитат устата? Вака, постои лабело, како што се машкаме, нели, за по кожата, за да се заштитиме од сонцето, постои лабело со заштитен фактор. Највисоко што имам видено, е, сум проверил по аптеките, највисок фактор SPF 30 имам видено. Меѓутоа, супер би било, ако не можат пациентите да најдат со толку висок заштитен фактор, и да најдат лабело со SPF 15 или 20 е доволно да ги мачкаат усните. Но и за земјоделците на... вазелин на времето како беше соодветна заштита или крема на устната за да се заштитат доколку не се во можност да поскапи препарати да купат. Да, меѓутоа цените се пристапни, така, цените се пристапни исто, секако носење капа или шешир со широк обрач и за оние кои што не се занимаваат со земјоделие или со градежништво да го избегнуваат сонцето, да не излегуваат кога нема потреба. Само на овој начин би можеле тие да се заштитат. Во однос на ризик факториве за кои што зборувам, исто така често се споменува и нездравиот начин на живот, преработена храна која се консумира, намалено консумирање на овошје, зеленчук, витамини и минерали и секако хронична иритација, значи во поновата литература многу често се споменува тоа ако има на пример и протеза во устата, односно да, вилица, да вилица, кажеме, да, или нешто друго што може да биде остри заби, остри рабови на заб, кои што хронично постојано го гребат кивото, прават механичка иритација, исто така може да бидат ризик фактор. Што не би требало да се остави затоа што е нешто што многу лесно може да се коригира и да не дојде до тоа. И покрај сите овие причини, секако оној X фактор, непознатото, генетиката. Едноставно некогаш само се случува кај млади, особено тоа е сега поново кај млади, здрави пациенти не пушат цигари, не пијат алкохол. Нема никаков ризик фактор, а карцином се јавува. Тука не може да се направи ништо, може само да се обидеме да го уловиме сето тоа во некоја порана фаза за да нема толку многу големи последици. Третман, да, за продолжување пред се на животот, како и за останатите карциноми. Доколку имаме гледачи на линија, почитувани во програма, сте повелете. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден, во програма сте. Добар ден, да поставам прашање. Повелете, во програма сте, слободно. Да се заблагодарам прво, многу добар водител и многу прекрасен доктор. Ви благодарам. Млад, а прекрасен доктор, редко вакви млади доктори се јавуваат. Прекрасен доктор, сакам прво да го прашам, кога е во амбуланта, дали држи амбуланта, и моето прашање е, често пати се прекасувам со вилицата на десниот образ. И како да имам некој оток така на јазикот, осеќам. А прекасувањето е толку често, што не можам на десната страна воопште да јадам. Благодарам и се најдобро. Благодариме и на вас, господјо, за комплиментите. Секој е добро. Можам да го оставам јас и мојот број, не е проблем. Така. Да се јави господјата, ќе договориме термин, јас сум таму секој ден. Можеме многу лесно да се договориме, ќе видиме за што станува збор. Пациентката кажа дека се подкаснува, да. Нека дојде да видиме за што станува збор, дали треба да се каже дека носи вилица. Така. Да видиме дали треба да се дали може нешто да се коригира, дали треба да се направи нова вилица, од каде потекнува проблемот, затоа што претпоставувам дека и многу иритира тоа цело време човек, да не може ни да зборува, ни да јаде. Да, на образот, да. Ќе го оставам својот број. И тоа пецкање, жежење предизвикува секакво вознемиреност и промени. Ќе го оставите и од фиксниот телефон или од катедрата. Може, од клиниката ќе го оставим на број, да, за сите заинтересирани, за да може да ве консултираат во тек на работното време, нормално за да се договорите за прегледи. Доколку имаме следен гледач, почитувани во програма, сте повелете. Добар ден. Вие сте наред. Во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме. Поздрав до емисијата и до докторот. Поздрав и до вас. Едно прашање. Повелете, да, само не го слушате ТВ приемникот во позадина, зборувате слободно. Едно прашање до докторот. Да. Не може вака да комуницираме. Да, повелете, зборувајте затоа што со задоснување бидејќи ги пуштате телевизор. Имам вештачки протези, тенусни заби. Имам парадендоза и сега на јазикот, многу често на јазикот, ми повелува и како и со нож и сечен. И тоа страшни болки имам.
што може да сторам? Устата како најлуто пеперче да сум употребувала. И жеже ве пече, така? Ме пече, ага. И постојим. Се ми е како исечен јазико. И бел. Реги имате, испукнатини. Испукнатини големи. А иначе редовно забите ги протезите ги ставам во таблети. И употребува фистоматидине и сите течности, мислам, што се заплакнење на уста, да. Редовно одржување на забите, на устната пратнина. А контроли меѓуто правите ли кај, кај стоматологот кој ви ги местал протезите или кај вашиот матичен стоматолог? Кај, па сега не сум била, меѓутоа контактирам по телефон. Сега ми рече да ја плакнам устата со стоматидине, викат со тие средства што се... Што ви ги препорачал? И чај од жалтија. Аха, чај од жалтија. И употребувам сите средства. Так. Можни. Еве, повелете, доктор. Едно кратко прашање. Само дали тоа набраздување на јазикот, што велите дека е како расцепен, како исечен, дали цел живот го имате тоа или сега е нешто поново? Не го имам цел живот. Сега е изразито. Сега се случувало, например, рати да имам, меѓутоа издржливо. Али сега е целосно исечен. Да, како што рековте, лута пиперка да јадете постојано. Не лута пиперка да јадам. Воопшто не можам ништо да јадам, нон-стоп и да не јадам, болките ги имам. Во текот на целиот ден. Еве, слушате каде да се обратите и веднаш да направите преглед од специјалист, професор од оваа катедра и област, за да во станови, слушате го советот од доктор Бојан. Ви благодарам за јавувањето. Многу често пациентите го кажуваат тоа како проблем, дека јазикот им е како пресечен, набрзани, многу често доаѓаат исплашени. Тоа е една физиолошка нормална варијација на јазикот, го викаме набрзден јазик или лингва пликата. Станува збор едноставно за варијација на она што е нормално. Е сега, во тие бразди што си ли како расцепување на јазикот на места, може епителот да биде, односно покривачот на самиот јазик, да биде потенок и поради тоа пациентот да чувствува некоја таква сензација. Меѓутоа, најдобро да дојде пациентката за да ја видиме комплетно целата усна празнина. Затоа што може би они да се погледне на огледало, го гледа само јазикот, болката може би мисли дека потекнува таму, меѓутоа може има може нешто друго. Може и подсвесно да е. Може и подсвесно да е, постои една таква состојба каде што може би она поради таа, да не речам, обсесија, јазикот го гледа секој ден, се нервира, мисли дека има нешто, може би и оттука потекнува болката која што таа ја чувствува во устата. Би требало да видиме се во устата за да видиме дали објективно е здраво. Причината е устата и јазикот или нешто сосема друго, убаво рековте. Докторе, стигнавме до имунобулозните заболувања. Што се тоа имунобулозни заболувања? Каква е нивната орална манифестација, односно манифестацијата во устната празнина? Така, имунобулозните заболувања се една група на автоимуни заболувања, кои што се карактеризираат со појава на меури кои што прскаат. Е сега, затоа што има, нели, автоимуна природа, односно самиот организам сам себе си се напаѓа и се оформуваат були, кои што була е стручен термин за меур, така, затоа ги нарекоме имунобулозни заболувања. Меурчиња во устната празнина. Меурчиња кои што прскаат и затоа што во устната празнина нели постојано имаме движења и многу ретко се гледаат во форма на меурче, обично тоа меурче е прснато и се гледа рана во устата. Значи станува збор за една група на заболувања, од кои што јас би истакнал две заболувања, кои што се навистина сериозни, што поради причината, односно поради природата на самата болест, а останатото би го препишал и на самата терапија за овие заболувања. Значи, најпрво би зборувал за пемфигус вулгарис, тоа е едно автоимуно заболување. Наедноставно, како можеме да ги разбереме овие заболувања? Клетките, ако се споени со еден вид на лепило, овие заболувања го напаѓаат тоа лепило и клетките се одлепуваат, се оделуваат една друга и така настанува оштетување, односно настанува тој меур кој што прска. Е сега, пемфигус може да даде промени на кожа, може да даде промени во устата, меѓутоа може да даде промени и на кожата и во устата. Карактеристично е тоа што оваа болест може да заземе еден навистина хроничен карактер,
А промените, многу често, кај 60% од оние пациенти кои што имаат промени и во устата, и на кожата, кај 60% тие пациенти прво настануваат оралните промени, и овие орални промени можат да им предходат на кожните промени недели, па дури и месеци. Mm-hmm. Е сега, доколку се види некаква промена во устата од страна на специјалисти, доколку се улови, да кажеме, промената, доколку се детектира промената во некоја порана фаза, би можела оваа болест навреме да биде пресретната, затоа и нели да се стави самата болест порано под контрола, затоа што во минатото пемфигусот бил едно страшно заболување пред воведување на кортикостероидите, затоа што по самата кожа создавал големи оголени површини, значи кожата е буквално како одрана, како оголена, на кои што се накалемувале инфекции и тоа резултирало со летален исход. Исто така самата кортикостероидна терапија, за која што би зборувал откако ќе го споменам и другото заболување. Меѓутоа, да, времето ни е ограничено, другото заболување ќе го оставиме за наредното гостување. Еве прилика да ве поканам во септември, октомври, наесен, повторно да дојдете и да бидете мој гостин во Добриот доктор, бидејќи навистина имаше интерес од и пофалби од гледачите. Тоа секако ќе го имаме во предвид. За жал, тука ни е и временскиот термин. Ви благодарам многу за одвоеното време и за совет и искуството кое го споделивте со нашите гледачи. Ви благодарам на поканата. Така, почитувани, тука е и крајот на денешното издание на Добриот доктор. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да бидете повторно со нас и утре. А со вас ќе биде мојата колешка Сања Димитровска. Нејзин гостин ќе биде министерот за здравство Арбен Тараварик. Имате можност и вие директно да се вклучите и да поставите прашања за здравството воопшто на новиот министер. Во меѓувреме останете со програмата на Сител телевизија. Имајте убав ден и грижете се за вашето здравје. Пријатно!